Добра ви вечер. Добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека ова вечерашно коло ќе ни донесе нов лото милионер. Уште на самиот почеток еве да ве информирам, а сигурна сум и дека веќе знаете дека нашата седумка вечерва изнесува над 44 милиони 900 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 730 илјади евра. Па земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира. А пред да започне излекувањето, да ги поздравиме и нашите ценети, прекрасни дами, кои што ми прават друштво во студиото на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Како сте вечерва? Одлично, добро вечер. Одлично, како и секогаш, госпоѓа Билјана. Госпоѓа Билјана е вечерва во улога на претседател и дали го имаме тоа зелено светло, можеме ли да стартуваме? Да, Маријана, во името на комисијата можам да кажам дека и оваа вечер сѐ е подготвено за успешна реализација на вечерашното 89-то коло. Го даваме зеленото светло и на твој знак може да започнеме. И го имаме знакот, одиме веднаш по краткиот џингл, останете со нас. Ајде, за почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 89-то коло е 5 милиони 154 илјади 690 денари. Има одиграно 171 илјада 823 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 577 илјади 345 денари и фондот за седумка, драги мои лото пријатели, над 44 милиони 900 илјади денари. Одлична сума, вредна над 730 илјади евра. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму во овој миг. Играчи со среќа, да видиме што ќе ни донесе вечерва ова најново лото издание. 89-то коло по ред. Излекувањето го започнуваме со најчесто излекуваниот број во Лото 7, 13. Првиот извлечен број е бројот 13. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот, ајде одблизу да го погледнеме, бројот 27. Го извлековме бројот 27, 13 па 27. Убави броеви. На ред е третиот број. Третиот Лото 7 број е бројот 12. Го извлековме бројот 12. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Запишете го бројот 8. Четвртиот лото број е бројот 8. Како што гледате, веќе имаме добивки со четири погодоци, 112 добивки. Тоа е моменталната состојба. А следниот извлечен број сигурна сум дека ќе направи некоја промена во однос на добивките. Заокружете го бројот 31. Петиот лото број е бројот 31 и овој број што ни носи? 10 петки и многу добивки со четири погодоци. Следниот број е бројот 16. Шестиот вечерашен број е бројот 16. Две шестки сега за сега. Многу добивки со пет и со четири погодоци. На две места се чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, а тоа е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Што имаме? Уште две четворки, што значи вкупно, уште две шестки, што значи вкупно четири шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумка нема, за жал, како што можете да видите. Ајде, ова се среќните броеви. 13, 27, 12, 8, 31, 16 и бројот 14. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 8, 12, 13, 14, 16, 27 и бројот 31. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва Со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 136.533 денари. Со пет погодоци имаме 137 добивки со вредност од 2658 денари и со четири погодоци имаме 2523 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка, драги мои, ќе изнесува над 45.500.000 денари. Вреди да се игра за оваа сума. Верувајте во среќата, затоа што знаете дека само оној кој игра, тој и добива. Уште еднаш, сакам да честитам на сите оние кои што вечерва си освоија добивка од главното излекување, се разбира, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Бидете постојано во игра, не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе погледнеме еден интересен прилог. Прилогот се однесува на нашиот најнов Instant Loss Urban Style. Во продолжение, драги мои лото пријатели, почитувани гледачи, ве запознаваме со најновите среќни добитници на електричен мотор од нашиот најнов Instant Loss Urban Style. Instant Loss од Urban Style на Државна лотарија продолжува да носи среќа на нашите верни играчи. До мене се новите среќни добитници на главната премија, тоа е електричен мотор. Честитки за Пеце од Битола и за Мишел од Неготино. Пеце, ајде со тебе најпрво ќе поразговарам. Да ни го опишеш моментот кога дозна дека си добитник на електричен мотор, кога се случи тоа, колку грепки купи, од кое продажно место? Здраво, јас сум Пеце од Битола. На 28 на Ден Богородица пиевме кафе во Новиот Пазар, ги зедов три грепки од Импо Ч. Две беа недобитни, третата имаше повраток. Со третата, кога да ја заменам, сакав да земам четврта. Во повратката беше мотора. Четвртата што ја гребав, немав ништо и реално мислев дека нема ништо. Кога изгребав првите два, Урбан 2, третата мислев дека нема воопшто. Третата ја гребам, трета е лос, ја онака чудо на сите колегите, другарите што ми беа со мене, абе падна моторот. Нема шанси, нема логика да ми падне мене моторот. Кога изгребав, на вистина, да, среќен, сите се почастивме, онака, бев среќен многу, на вистина, прв пат тој ден ги гребев овие, и прв пат гребев грепки. Четврта среќа ми била да го добијам моторот. И се уште гребам, лото си играм секогаш. Сум љубител на Лотарија на Македонија. И ќе останам се уште со Лотарија на Македонија до крај. Па може ќе се видиме за некоја друга главна премија. Да. Како велат, со среќата никогаш не се знае. Да, да. Мишел, кога ти ја изгреба среќната грепка, каде се случи тоа, дали ти како Пеце беше со другарите или пак по домашни услови ги гребеше лозовите? Исто, јас бев со моите другари, кај нас во Неготино, кај мој другар во менувачница ја земав грепката, Реки Тред, и исто бевме многу радосни кога видовме дека стварно се падна моторот, затоа што цело време играм и ретко добивам, ама сепак сум многу среќен што сум добитник на овој мотор. Имаш ли некоја порака до сите оние кои што не следат во овој миг? Гребите и добивајте награда. Исто, гребете, добивајте. Секогаш среќата кај да ќе дојде, кај своето, тоа што треба да биде. Ви благодарам многу, ве испраќаме тука од нашето среќно место, од Сити Мол, со нов електричен мотор. Како за крај, дали некогаш во животот сте имале прилика да возите електричен мотор? Не, јас не. Мишел? Не ве слушнав само добро. Како? Не. Дали некогаш во животот си имал прилика да возиш електричен мотор? Па да, сум возел до сега. И каква е искуството? Па, добро е, добро е. Едноставно е за возење? Да, да. Уште еднаш честитки до двајцата и поздрав, да се видиме пак за некоја следна, некоја главна премија. По Поздрав до нашите најнови среќни добитници на електричен мотор од Инстант лозот Урбан Стил. Верувајте во среќата, пронајдете и вие својата среќна инстант грепка токму со оваа наша инстант игра и возете електричен мотор. Е, сега, ако сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе го започнеме и ова наше второ извлекување. Но пред да започне извлекувањето, се информираме за уплатата. Вкупната уплата е за ова 88-мо коло 580.140 денари. Фондот на добивки е 290.070 денари и во овој период премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Топчињата може да паднат. Еве го и знакот. Драги наши Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме што ќе ни донесат броевите кои што ќе ги извлечеме за неколку секунди. Ајде, за почеток, запишете го бројот 7. Првиот број на Џокерот е бројот 7. Одиме понатаму. Запишете 0. Па запишете го бројот 2. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 9. И последниот број на Џокерот е бројот 8. 702898. 702898. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај, пополека ќе привршиме. А извештајот што ни покажува? Вечерва со четири погодоци имаме една добивка вредна 38.850 денари. Со три погодоци имаме 37 добивки со вредност од 1050 денари. Со два погодока имаме 382 добивки со вредност од 102 денари и со еден погодок имаме 3194 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играте за 1 милион денари, тоа добро го знаете, но не заборавајте дека играте и за најголемата премија во Македонија. Над 730.000 евра, тоа се однесува на седумката, се разбира. И можеме да привршуваме. Ви благодарам за вниманието, за тоа што бевте дел од ова наше вечерашно лото извлекување. Уште едно потсетување на самиот крај на извлечените броеви од вечерашното 89-то коло, но за истите овие броеви можете да се информирате и на нашата веб страна loto.mk или пак на социјалните мрежи на Државна лотарија на Facebook и на Instagram. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Чао, чао!